Вака изгледаат улиците во главниот град денеска. Тие се празни, не може да се забележат во обичаените гужви кои ги има за време на работните денови. Скопје невообичаено празно додека тече Министерскиот совет на ОПСЕ, најголемиот политички настан во Македонија. Затворен за сообраќај ќе биде булеварот Илинден, од потегот кај влада до трговскиот центар Ситимол и булеварот 8 септември од Партизанска до кружниот тек кај Момин поток. Дел од булеварите се затворени, но и на оние кои се проводни нема гужви. Одржувањето на настанот ги смени редовните траси на автобусите, кои денеска возат по саботен возен ред, а билетарниците не работат. Линиите 8 и 15А од мостот Гоце Делчев продолжуваат по булеварот Партизански одреди. Линиите 7, 15, 19, 26, 29 и 59 ќе возат по булевар Партизански одреди, па десно по улица Никола Парапунов и веднаш ќе продолжуваат десно по булевар Илинден, па десно по улица Лјубљанска, па со лево свртување ќе продолжуваат по булевар Партизански одреди. Линиите 18, 21А и 118 од булевар Крсте Петков Мисирков ќе продолжуваат право кон Битпазар. Потоа по булевар Никола Карет и од кај Момин поток ќе продолжуваат по собствените редовни траси до крајните стојалишта. Овој сообраќаен режим ќе важи во двете насоки на движење. Со одлука на влада, неработен ден е прогласен за државната и јавната администрација, како и училиштата на подрачјето на Скопје. Но таа одлука не важи за градинките, болниците, итната помош и противпожарната бригада, кои работат и денеска. За успешна организација, МВР предходно одржа генерална проба за настанот, со што воведоа посебен режим на сообраќај уште во вторникот.